Почитувани медиуми, состојбата со откупот на грозјето е алармантна. Бербата е во тек, а откуп нема, или е по мизерни 6 до 7 денари за килограм. Ова е потврдата за предадено грозје кој што го потврдил истото. Како дополнителен заменик министер во Министерството за земјоделство, за време на техничката влада во месец февруари, предупредував дека власта нема концепт како да го реши откупот на грозјето и алармирав да се отпочне со изнаоѓање на решенија, но СДСМ не послуша. Предупредив дека ќе се соочиме со криза при откупот, зашто власта нема концепт. Дополнително на 25 мај поднесов барање до секторот за вино во Министерството за земјоделство и до Државниот инспекторат за земјоделство да ми дадат податоци согласно закон колку залиха на вино има во државата, барање на кое што не ми беше одговорено. Тоа е податок според кој понатаму се прави стратегија за откуп, на кој власта одби да ми го достави. СДСМ немаше капацитет, а не прифати ниту помош. Ефектот денеска е видлив. Лозарите патат. Наместо во винариите и пазарите грозјето завршува на буниште. Почитувани, пред 10 дена премиерот Заев ги убедуваше лозарите дека проблемот ќе биде решен и целиот род ќе биде откупен. Но да го погледнеме видеозаписот кој што денеска е реалност во Тиквешијата. Еве го гројсто кај завршува од кавадарци. Гледате сите кај оде гројсто. Гледате кај оде гројсто од Тиквишијата. Гледај шо работат. Гледај шо работат луѓето. Гледај. Зошто гроздје работат? Лозје. Гледај го кај отиди гројсто. Гледај го. Гледај го. Еве луѓето зошто го работат гројсто, за на депонијата да дојде. Еве зошто се работи гроздјето. Еве колку мисле државата за нас. Ти тоа на гројзе сега кој скупат? Ама субвенции имаме. Ова, почитувани граѓани, е болната реалност која што ја живеат лозарите во моментов. Цената по која што им се откупува грозјето не е доволна ниту да ги покрие основните трошоци за производство, а дел од нив не можат ни да го продадат ниту по минималните цени, па се принудени да го фрлаат на буниште. Лозарите се во континуирана штета 4 години како што СДСМ е на власт. Проблемот е се поголем. Македонија со СДСМ само тоне. Лозарите ги оставаат без екзистенција. Мафијата, криминалот и владата кои се едно исто во Македонија мора да паднат. Ви благодарам на вниманието.